2025 ќе биде година на адаптација и иновација за Близнаците. Твојата способност да комуницираш и брзо учиш ќе ти отвори нови финансиски можности. Најсреќни периоди се февруари, кој што носи интересни понуди за соработка или проекти, особено во дигиталниот свет. Октомври ќе биде месец на изненадувачки приливи, можеби преку фриленс или дополнителна работа. Совети е да работите на твоите комуникациски вештини. Тие ќе ти помогнат да преговараш за подобри договори. И постави краткорочни цели. Тоа ќе ти даде мотивација и чувство на контрола над финансиската ситуација. Предизвици за оваа година е јуни ќе донесе искушение да вложиш во нештата што изгледаат премногу добро за да бидат вистинити. Внимавај на измами или брзи вложувања. Инвестиции, технологијата и едукацијата се области што може да ти донесат значителен профит. Искористи ја твојата љубопитност за да пронајдеш нови извори на заработка. И мотивација за финансискиот дел е да не се плашиш од промени. Токму тие ќе ти го донесат финансискиот успех. И секако, запомнете дека парите се енергија, како ги користите, така ќе се вратат. Планирајте мудро, останете позитивни и искористете ги можностите кои што ќе ви ги донесе годинава.